Куковски убаво одиграно, Чурувија на линијата од 6 за 7 гол. Се изедначува со Надовеза. Негов 5-ти гол во второто полувреме. 3 има од 7 метри. И Вардар конечно успева да дојде до водство 21-20. 55-та минута ќе видиме, ќе биде интересно во овие завршни 5 минути од надпреварот. Петрушевски, сега Ангеловски, па сега Младеновски иде. Стефанов, има таму фаул на Стефанов. Има фаул на Стефанов. Удар во лактот. Добра е проценка да насудите. Тинекс Пролет оди во многу битен напад. Петрушевски сега. О! Како гол на Петрушевски, да видиме што е судено сега. И 2 минути на за Куковски. Од тешка позиција, Малкумино очекуваа дека токму Петрушевски ќе бие токму левото крило на Тинекс Пролет ќе бие, меѓутоа успеа да погоди 21-21. Изедначено е. Прв гол на Петрушевски во второто полувреме, поније 2 кога имаше 100% реализација некаде на почетокот на надпреварот од крилна позиција се разбира. Сега Левко Нумовски сече. Оди напред сам Сочаневски, гол. Е, сега станува страшно возбудливо. 56-та минута. Повторно. Тинекс Пролет води 22-21. Деконцентрација во играта на Вардар Про. Погреши таму Надовеза. Одлично. И прочита Лефко Нумовски и сега Вардар оди по изодначување. Со играч помалку. Така е многу битен податок. Маркичевич сам во индивидуална акција гол. Маркичевич како да се опуштија некако. Ракометарите на Тинекс Пролет, сега доаѓа и исклучување на за Левко Нумовски. И сега Вардар ќе има предност во финишот и покрај тоа што седните другите со по 6 ракометари во поле. 22-22. Уште едно изедначување за Маркичевиќ, што е прв гол. Тинекс Пролет во напад. Младеновски. Погреши Младеновски, меѓутоа имаше таму фаул. 20 секунди, подошно 30 на секунди за исклучениот ракометар на Вардар. Минута и пол има за Левко Нумовски. Меѓутоа, успева Стефанов. Убаво успеа да се прикраде таму на вековската позиција, на крилната позиција и да постигне гол. Од нетипична позиција за него. 23-22 води Тинекс Пролет. Се враќа во игра Грбович. Вардар сега има играч помалку. И има 7 метри. Или не? Не. 9 метри. 55 секунди. Тинекс Пролет ке игра со ракометар. Помалку, меѓутоа има водство, има уште една фантастична интервенција на Петар Мисовски, 15-та, 23-22, води Тинекс Пролет во 58-та минута од надпреварот Вардар. Има играч, ракометар повеќе, меѓутоа ќе биде интересно до крајот. Возбудив надпревар, не верувам дека се очекуваше овако гол. Петрушевски сега, 24-22. Петрушевски расположен во овој период, него втор гол, по два има во првото и во второто полувреме. Тинекс Пролет има два позитива во 58-та минута од надпреварот. Дали е на победок изненадување? Реков дека минатата сезона Тинекс Пролет успеа да го изненади Вардар Про. Да видиме дали ќе го повтори тоа сега. Чантурија влегува. Гол бри 2 за Чантурија, прв во второто полувреме. На почеток сме на 58-та минута од надпреварот. Поточно на 59-та, просто 24-23 е водството на Тинекс Пролет. Излегува Георгиевски, влегува Николич,
изедначени се силите. И сега ќе биде интересно до крајот. Се обиде таму да се намести за фаул во напад Чурувија. Младеновски. Ангеловски, оди на него Маркичевич. Минува времето, има предност. Тинекс пролет. Петрушевски. Сега Младеновски. Добра финта и пробивање. Вардар ќе мора брзо да реализира. Маркичевич. Оди сам Маркичевич и да видиме пробивање, суди Николо, пробивање. Јасно му е тој на Маркичевич, може би можеше да одигра по-комбинаторно, да не биде себичен, тргна сам, направи пробивање и дава нова шанса за Тинек Пролет, кој во последната минута од надпреварот влегува со гол позитива. 24-23. Ангеловски, бара мирно сега Илија Темелковски да одигра неговиот состав. Стефанов, со Николич комбинира сега Стефанов. Ангеловски, нема сега фластер за Ангеловски, подигнете се рацете на судиите. Ангеловски, гол! Дали ова победоносниот гол за Тинекс Пролет? 25-23, 30 секунди, најверојатно да. Сега Никола Марковски има 7 метри, ќе биде стопирано времето, меѓутоа ќе останат уште 25 секунди. А во овој момент Тинекс Пролет има предност од 25-23. 25-23. Големо изненадување во спортско-рекреативниот центар Калево, во секој случај. Вардар е многу блиску до третиот пораз во првенството. До сега на 16-те надпревари два пати успеа да го порази само најголемиот ривал за титулата Металург. 10-ти седмерец за Вардар Про. И нема гол! Нема гол! Директот сеузник на ракометарите на Тинекс Пролет и огромна е радоста на составот на Тинекс Пролет, кој оваа сезона има само 6 победи. Оваа седмата на 18-тиот надпор сигурно ќе биде најдрагоцена. Нема време! Нема време! 25-23. Сосема заслужена победа на составот на Тинекс Пролет. Ако во првото полувреме ракометарите на Вардар Про имаа шанса, подошно добија шанса од Тинекс Пролет да се вратат во игра, да дојдат до максимални плюс 3, а да го завршат полувремето со само плюс 1, во второто полувреме понудената шанса ракометарите на Тинекс Пролет знаеја да искористат. Искусниот стратег Илија Темелковски ги мотивираше своите ракометари, подготви добра стратегија во второто полувреме. Беа мотивирани страшно неговите ракометари, за разлика од ракометарите на Вардар Про, кои што мислат дека го играат рутинирано како и во првото полувреме. Меѓутоа Тинекс Пролет го имаше извонредниот на голот Петар Мисовски, кој што заврши со 16 одбрани, кој што е најзаслужен за овој убав, голем, сладок триумф на Тинекс Пролет против актуелниот вице шампион и полуфиналист во Купот на победниците на клубовите оваа сезона. 25-23, значи изненадување во Скопје. Петар Мисовски, ракометар броен, реко, финален преворот, 15 одбрани, најефикасен во составот на Тинекс Пролет, на победниците, значи Ангеловски со 6 гола, по 4 постигна Петрушевски, многу значени голови на Петрушевски во финишот и на Стефанов се разбира. Кај Вардар по 7 гола за Надовеза и за Чурувија, најголемиот дел од нив постигнати од 10-те седмерци, поточно 7 постигнати од 10-те седмерци, колку што Вардар ги имаше на овој надпревар. Значи, може би една добра лекција за Вардар Про, за фаворизираниот состав на Перо Милошевич пред настапите во полуфиналето од Купот на победниците на Куповите, каде што ги очекува изнворедниот Гумерсбах, германскиот престаник, моментно осмопласираната екипа во германската Бундеслига. Значи, една добра поука, добра лекција дека не сме никој да се подцени и не смее да се игра под рейтингот на клубот. Поштовани гледачи, ви благодарам за вниманието. Поздрав до некоја нова, ваква се надевам возбудлива интересна средба од машката ракометна VIP Суперлига. Пријатно.
не знам точно, али ако...